И додека верувавме дека подолго ќе уживаме во преплетувањето на речните брзаци, во горниот тек на Брегалница не идовме на малите хидроцентрали, кои се изградени едно по друго како каскаден систем. После електраната, речното корито е речиси празно со вода, но полно со исојчени дрвја, а брегот е раскопан од механизацијата за градење. Во источниот регион се планирани вакви 41 мала електрана. Професорката од Институтот за биологија Валентина Славевска-Стаменковик вели дека во овие води живеат многу ендемични видови чии хабитати целосно се уништуваат со изградба на малите електрани, како што се поточниот рак, ларвите на велинските кончиња, риби кои се под строга заштита од европската легислатива. Истражувањето од лани покажуваат дека поточниот рак веќе го нема во овој дел. Но ако зборуваме за капацитетите и бенефитот од малите електрани, тие произведуваат многу мали количини електрична енергија, за разлика пак од големите електраните кои се изградени на големите акумулации, каде од прилика најмалку 20 пати повеќе произведуваат електрична енергија. Значи, потребно е многу такви мали електрани да обезбедат исти количини на енергија што би обезбедила една поголема акумулација. Значи, бенефитите се мали поради малите количини на енергија, а деструктивното дејство врз животната средина е големо. Разговорот го продолживме по течението на Брегалница, на едно од местата каде се ископува песок покрај реката. Професорката вели дека во 2013 година тим на истражувачи направиле мониторинг на физичко-хемиските и биолошките параметри на водите на Брегалница и резултатите покажале дека над 87% од површинските води и 6 акумулации имат слаб или лош статус. Според неа, ова пред се се должи на испуштање на отпадните води од градовите, индустријата и земјоделството, низ кои минува реката,